znači da ga predstavam novi aparat Golden Track. Evo ga. Se raboti. Šoki stavljamo u komorata preko elektronika. To love. Evo ga stavljamo jedna moneta. Unatre. Evo. Monetata. I otvoram antenata. I sega go reagiram aparat, proverujem koliko je baterijata. 11,9 V, super. I go namestuvame. Evo. Konekcijata kabelot, koga ne je uključen v детекторот, кој ќе уклучиме во детекторот, е, се запалива црвената силичка и местиме каква количина сакаме, каков сигнал бараме. И сега почнуваме со барање. Ева, антената так, фати сигнал. Е, може позади да видите антената од ова сама. Сакам додам на десно, на лево не биде. Сакам додам на десно, пак ме врти на лево. И сега, кога ќе проверам колку количина е, ја дигам антената нагоре. Ја дигам, дигам, држи, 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 држи. Значи се работи за по-голема количина на монети. Е. Вака, кога ќе ви изгасиме, е. Е сега. Тие монети се директно водиме тук. Еве ги монетите. Еве како реагира антената само на нив. И кога ќе одиме директно, кога ќе одиме директно на нив, ја береме антената и кога ќе дојдеме на монетите, ни покажува дека точно тука е сигналот. Е. Ова е новиот детектор на геофазма, Gold Track. Каков елемент ќе ставиме внатре, тоа бара сребро, злато, бронза, природно злато. Значи, узорок од природно злато се става и го бара. А, диаманти. Што и да ставиме во ова комора, тоа бара. Е, толку од мене и повелете, ако ви се Ареса апаратчето, на лагере може да се го купите кога сакате, во која сакате време. Гаранција 100%. Чао.